По делот на стратегијата за транспарентност 2023-2026, кој е активен документ во владата со која што се соочив при превземањето на позицијата портпарол, и морам да ви кажам дека, за жал, повторно е список на желби далеку од реалност. Да, целта на една стратегија е да биде доволно далечна, но да биде доволно близка за да можете да остварите и да речете овие 50 на листа хартија кои што требаше да бидат вранени во еден акцијски план за реализација на 3 години, ние успеавме комплетно да го завршиме. Недостасува реална цел, недостасува одговорност, за која што јас комплетно зборувам постојано, дека мора да се детектира кој е одговорен за спроведување на политиките, и недостасува интероперабилноста, која што ние како влада ја цениме дека е клучна во градењето на транспарентноста. Размислуваме на воведување на нови алатки за отвореност, прашаја владата, каде што ќе отвориме можности за новинарите и за граѓаните, доколку имаат било каков проблем од примерот на неодговорено прашање од Министерството за внатрешни работи, кое што требало да биде потврда, да се обратите и до владата и до портпаролот, како што би имале поголема координација, се со цел информацијата да стигне.